Утре вечер ќе пламнат суроварските огнови. Паганството и христијанството повторно ќе се спојат на истокот. Во Штипско голем суроварски оган ќе се запали во населбата Железничка. Ова е местото каде што жителите на Железничка секоја година воочи на Василица го палат суроварскиот оган, кршат лепче со паричка и го предаваат кумството. Околу огнот се собираат илјадници граѓани, не само од Штип, туку и од цела Македонија. Палењето на суроварскиот оган оди во комбинација со суроварските маски, а нив најмногу ќе ги има во Делчевски звегор. А оваа година треба да има околу 70 маски, ќе има невеста, белаци, циганки, мечка, мечкари, многу разни маски. И ќе ги посетуваме куќите, ќе ги благословуваме. Суроварската традиција на овие простори има вековни корени и таа во себе испреплетува многу пагански елементи. Празникот Василица се паѓа во таканаречените некрстени денови. Како такви, овие денови, тие сметале дека нивните домаќинства се подложни на лоши демонски сили, во вид на вампири, вештирки, караконџоли и слично, и затоа правеле разни магиски дејствија со кои верувале дека ќе се заштитат од штетното дејствие на тие сили. Од христијански аспект, пак традицијата на кршење лепче со паричка се поврзува со култот на Свети Василие, кој делел леп како милостина, а во секој од нив ставал по еден златник како помош за сиромашните.